Почитувани граѓани, Антонио Милошовски, символот на лажните вести, вчера уште еднаш ја посрамоти државата, го посрамоти собранието, институциите и граѓаните. Милошовски ја злоупотреби собраниската говорница и пратеничките прашања за бесрамно да шири лажни вести кои и официјално беа демантирани. Почесниот конзулат на Белорусија во Република Северна Македонија официјално ја демантираше лажната вест на Милошовски дека наводно бизнисмен од Битола бил рекетиран и барал помош во амбасадата на Република Белорусија во Белград, Република Србија. За таквата бесрамна лага на Милошовски, во официјалното известување од почесниот конзулат на Република Белорусија во Република Северна Македонија, јасно е наведено, цитирам, «Се што беше искажано е едноставно лажна вест». Ваквото однесување на Антонио Милошовски е неодговорно и недостојно за функцијата која што ја извршува. Почитувани граѓани, ова не е прв пат Антонио Милошовски да ја лаже и манипулира јавност. Неодамна тој излажа дека дури 7 земји членки на Европската Унија биле против тоа да нашата држава ги започне преговорите со Унијата. Таа лага беше веднаш демантирана од високи представници на Европската Унија. Очитувани граѓани, лагите на Антонио Милошовски се срамни, го нарушуваат меѓународниот углед на државата и се тотално спротивни од интересите и на државата, но и на граѓаните. Милошовски е срам за нашата држава, за нашата земја и за граѓаните, и нема дилема дека мора да замине од функцијата. Милошовски мора да си даде оставка од функцијата пратеник, од причина што е недостоен да ја извршува. Потврдено е дека од Белиот дворец на ВМРО-ДПМН излегуваат само лажни вести, невистини, измислици, конструирани случаи кои се против интересите на Република Северна Македонија и на граѓаните. Ви благодарам.